Полуслеп старец го загуби животот, изгоре заедно со својата куќа во пехчевското село Умлена. Пожарот кој избувнал синоќа околу 21 часот ја пеплосал целата куќа и бил фатален за 82-годишниот А.Г., кој живеел сам во неа. Неговото тело веќе агленисано, едвај успеал да го извлече од пламените јазици неговиот внук. По излегувањето на лице место беше утврдено дека пожарот е во одмината фаза на објект од постара градба, по нашо кажано плетарија, со доста дрвни материјали употребени. 00 часот пожарот беше ставен под контрола. За несреќа загина сопственикот на куќата Гајдурински Атанас. По првичните сознанија се работи за задушување и потоа за опожарување на телото. Пожарникарите дежураат сѐ уште на сега пеплосаната куќа на стариот Атанас. Според информацијата од СВР Штип, а по наредба на јавниот обвинител од Берово, телото на старецот е предадено на обдукција, додека причините за пожарот дополнително ќе се утврдуваат. Но оваа трагедија уште еднаш предупредува колкава е опасноста од неисчистените оџаци. Воедно би сакал да упатам еден апел до граѓаните на општина Берово и Пехчево, бидејќи веќе грејната сезона е во поодминат тек, навремено да се погрижат да ги очистат своите димоводни канали, како би се избегнале несакани последици и штети по населението, несакани интервенции од наша страна. Инаку за 24 часа ова е втор пожар во малешевијата. Вчера до темел изгори и пиланата во Берово, предизвикувајќи голема материјална штета на овој индустриски капацитет. Причините и за овој пожар сѐ уште се утврдуваат.